Почитуван член на председателството на Босна и Херцеговина, господине Милорад Додик, почитуван генерален секретар и личен пратеник на председателот на Република Србија Александар Вучич, господине Никола Селаковиќ, почитувани екселенции, почитувани дами и господи, почитувани присутни. Ми представува особена чест што ми е дадена можност да се обратам на овој настан посветен на одбележување на Националниот ден на Србите во Република Северна Македонија, како дел од програмата Денови на Свети Сава, во чии рамки е и оваа свечена академија посветена на еден од најсветлите и најсветите личности во историјата на српскиот народ, Свети Сава. На сите наши сограѓани од Српската заедница во Северна Македонија, како и на гостите од Република Србија и Република Српска Босна и Херцеговина, најсрдечно им го честитам празникот со желба овие честитки во моје име и во име на владата и народот на Северна Македонија да бидат пренесени и на граѓаните на нивните земји. Честа што ми припадна да се обратам вечерва не е само заради тоа што имам прилика да се обратам пред припадниците на Српската заедница во Македонија, како и пред угледни гости од Србија и Република Српска на оваа свеченост, туку и заради тоа што делото на Свети Сава инспирира и 8 века после неговата смрт. Биографијата на овој свет човек и духовник и неговите државнички активности, како и активностите како светител, оставиле длабоки и исклучително значајни траги и ја потврдуваат неговата големина. Свети Сава е втемелувач на самостојна Српска православна црква, нејзин прв архиепископ и основач на царската лавра во манастирот Хиландар на Света Гора Атоска. Тој е просветител, основач на училиште и болници, дипломат, пишувач на првите закони во државата Српска. Свети Сава е молитвен застапник на сите кои преку него побарале помош од Бога, посредник и помирител меѓу раскараните браќа и народи. Нови е негови вредности, овој свет човек повикува и денес. Неговите пораки се толку силни и толку потребни и во денешно време. Затоа е многу важно кога го славиме и кога го повикуваме на практикување на неговото дело и самите да бидеме пример и да ги применуваме неговите големи пораки. Со еден збор може да се каже дека Свети Сава е духовник на кој се угледуваат припадниците на српскиот народ, кога во својата духовна зрелост го креираат својот личен карактер, а со тоа и карактерот на народот на кој му припаѓаат. И не само на српскиот народ. Неговото дело, особено неговата саможртва да се откаже од земските блага и права кои му припаѓаат по род и да го прифати православното христијанство и Христос како негов личен живот, определба и делување, направи ја Свети Сава да им припаѓа на сите христијани, без разлика на тоа во кои државни граници живеат. Затоа што тој така им приоѓаше на сите, како кон своји браќа, а не како странец кон странци. Затоа кога велиме дека неговото дело инспирира, пред нас ја имаме нашата определба, определбата на граѓаните на Република Северна Македонија, да градиме и негуваме општество еднакво за сите. Граѓанско општество во кое ги афирмираме и воспоставуваме меѓусебната почит меѓу сите етнички заедници во нашата земја, со истовремено признавање на етничките, националните, верските и културните разлики, токму оваа цел е посебност и суштина на нашето заедништво. Во таа насока се и грижите и политиките што владата на Северна Македонија ги креира и спроведува за заедницата на Србите во нашата земја. Српскиот јазик е службен јазик во општините Куманово и Старогоричане. Владата лани донесе одлука да се изучува српскиот јазик како факултативен јазик во основните училишта. Тимот што работеше на програмата за изучување на српскиот јазик ја заврши работата и таа е предадена во понатамошна постапка во Бирото за образование. Се работи и веќе е при крај и програмата за четврто одделение во основното образование. Тоа се постапки и дела на овие нова влада кои претходно не беа познати. Во Општина Центар во Скопје во тек е расправата за деталниот урбанистички план, во кој се предвидени објекти за современ културен центар за Српската заедница,
ново училиште кое предвидува паралелки во кои ќе се учи српски јазик согласно образовните програми што се подготвуваат. За кратко време ќе биде пуштена и јавна анкета за Мал Ринг, каде се наоѓа и новата амбасада на Република Србија и уште еден простор за промоција и за афирмација на културните традиции на србите во Северна Македонија. Така се гради заедништво денес, со почит кон традициите на сите. Во тоа наше заедништво, што се градеше со векови, со свој значаен придонес учествува и Српската заедница во Северна Македонија, која тоа го прави угледувајќи се на големиот светител Свети Сава. Овој свет човек ги пренесувал вредностите на православното христијанство во сите земји во кои престојувал и меѓу сите народи со кои се среќавал. Оставил длабоки траги и затоа ден денеска во голем број православни земји се слави неговото име и светос и се посветени, изградени црковни храмови и манастири во негова чест. Во историјата на човештвото ретки се таквите подвизи како што е подвигот на Свети Сава. Тој беше убеден дека само како човекот, само како личност со чиста душа е подготвен да ги остварува земските подвизи за доброто на сите и да управува доблесно според земските закони. Заради тоа, од длабочината на неговата вера и ревностна посветеност на православниот христијански свет и подвиг, доаѓаат и неговите бележити и вековите остварувања во државничките и правните работи, во дипломатијата, неговото наследство во образованието и во медицината. Бесмртното дело на духовникот и светителот Свети Сава е темелот на кој се издига традицијата, културата и вредноста на народот на кој му припаѓа и кој со право го прифати и слави како духовен родител. Уште еднаш, најсрдечно упатувам честитки по повод на Националниот ден на Србите во Република Северна Македонија. И нека бидат вечни името и славата на Свети Сава, под чие духовно покровителство се одбележува денешниот ден. Меѓутоа, нека биде порака до сите во Северна Македонија, до сите заедници, посебно до Српската заедница. Овие вредности да ги споделуваме на дело и преку заедништво и правдољубие да ја градиме заедно Република Северна Македонија. Благодарам.